Нова мерка за производство на домашна храна од органски производи презентираше денес министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски. Продолживме охрабрени со креирање на нова програма и за мали производители на храна, односно да ги поддржиме сите оние кои што произведуваат традиционална, органска, домашна, локална македонска храна. И затоа ја донесовме програмата за мали производители, која што исто како и стартап винариите предвидува грантови од 10.000 евра за малите производители. Денес се доделуваа договорите за производители на храна од животинско потекло. Седум нови програми оваа година, денеска ги доделуваме договорите кои што се однесуваат по повикот за мали производители на храна од животинско потекло, што особено не радува. Во следните 10 дена, сите овие кои што ќе потпишат договори, физички или правни лица, регистрирани во сите регистри, кои што произведуваат храна, кои што се регистрирани согласно правилниците за продажба од праг, во следните 10 дена ќе ги добијат авансно овие средства, а во рок од 45 дена ќе треба да ја направат опремата и да го реализираат деловниот план за кој што аплицирале. Важно во оваа прилика е што се зголемува бројот на мали, но современи производители на храна, што е многу важен тренд и показател за напредок во земјоделието.